цели 20 години без големиот претседател Борис Трајковски, кој загина во авионска несреќа. Покрај сите спомени, остана и прашањето: зарем тој авион мораше да падне? А секој пат носи прашина и траги кои водат повторно до неговиот лик. Лик кој не се заборава. Во негова чест, денес во Струмица во 10 часот на споменикот присуствуваа и положија цвеќе делегацијата од владата заедно со Кирил Парталов, државен секретар во Министерството за локална самоуправа, како и многу граѓани кои со свежо цвеќе изразија почит пред споменикот во градскиот парк подигнат во негова чест. Огромна жалост за претседателот изрази и градоначалникот на општина Струмица, Костадин Костадинов. Имаше само 48 години. Беше полн со живот и верба. Ги сакаше своите Вилма, Сара и Стефан. Ја сакаше својата родна Струмица, ги сакаше луѓето, го сакаше спортот и сѐ друго кое вреди да се сака и почитува. Го негуваше Божјото слово во својата евангелско-методистичка црква. Но и многу силно ја љубеше Македонија, на која верно и служеше сѐ до самиот крај, до оној злокобен февруарски ден кога трагично го загуби својот живот. Од оној 26 февруари 2004 година до овој денешен ден, 26 февруари 2024 година, поминаа точно 20 години. Еве сме исправени повторно пред споменикот подигнат во негово име во Струмичкиот градски парк. Со почит и непребол да одбележиме две децении без нашиот сограѓанин и без вториот македонски претседател Борис Трајковски. Го загубивме човекот чиј повик беше: татковина изградена врз развиен граѓански демократски систем. Замина поборникот за силно зажарената мечта за македонска иднина во семејството на Европа, за Европска Македонија и Македонија во НАТО. Замина претседателот Борис Трајковски.